Здраво, здраво. Уште една лекција од третата тема од книгата Шрите. Се некако колку повеќе разработувам ова тема, се некако повеќе зборови доаѓаат и доаѓаат во оваа тема за храна и пијалоци, Essen und Trinken, така да ова лекција ќе биде посветена на зборовите кои што се посветени повеќе на храна и пијалоци, ќе мора да направам уште една лекција во која што ќе ги офатам зборовите од оваа книга. И започнуваме поред. Der Markt. Пазар. Der Markt. Der Supermarkt. Market. Der Supermarkt. Die Äpfel. Јаболки. Овде ке е дадена ова именка во множина. Во едина е Der Apfel. Јаболко. Die Kartoffeln. Компири, ди картофелн. Das Brot, леб. Das Brot. Das Brotchen, лепче. Се мисли на оние помали лепчиња, кај нас како ги викаат земички крвајчиња, значи Das Brotchen, лепче. Тесто во германскиот е Der Teig. Тесто, Der Teig. Ди Teigwaren, тестенини, ди Teigwaren. Ди Teigschwanden, сукани работи или месени работи, ди Teigschwanden. И овие работи доаѓаат од брашно и брашно на германски е Das Mehl. Das Mehl, брашно. Квасец. Die Hefe. Die Hefe, квасец. Шеќер на германски е Der Zucker. Шеќер, Der Zucker. Одиме понатаму Das Salz, сол. Das Salz. Бибер на германски е Der Pfeffer. Бибер. Der Pfeffer. Зачини. Ди Гевурце. Зачини. Ди Гевурце. Макдонос на германски е Ди Петазилие. Макдонос. Ди Петазилие. Зеленчук. Das Gemüse. Зеленчук. Не знам дали може би некој од вас ги има и видено лекциите, веќе имав на почетокот направено лекции посебно за зеленчук и овошје, доколку сакате посебно да ги погледнете и тие лекции, можете да ги побарате на каналот на Level Center. И од зеленчуци во оваа лекција опфативме дигурке, крставица, дигурке. Ди томате, домат. Der Paprika, пиперки. Der Paprika. Die Feferoni, феферонки, die Feferoni. Die Karote, морков. И имаме уште еден збор за морков, тоа е Der Moa, морков. Der Moa. Продолжуваме понатаму. Der Reis, ориз. Der Reis. Die Bohne, Graf, die Bohne, die Erbse, Grašok, die Erbse. Повторно за пченка имаме два збора, die Korn, пченка, и der Mais, пченка. Значи, die Korn, der Mais, пченка. И зелка имаме два збора во зависност од кој дел од Германија. Das Kraut, зелка, Das Kraut. И Der Kohl, зелка, Der Kohl. За салата имаме Der Salat, салата.
Зелена салата или марула, како ние ја викаме, е деа грунзалат. Деа грунзалат. Зашто грун е зелена боја, нели? Грунзалат, зелена салата. Деа роткол. Рот е црвена боја и кол зелка, како што рековме предмалку, имаме деа роткол. Црвена зелка. Сега може би деа вајскол би значило како бела зелка, меѓутоа тоа е збор за карфиол. Вајс е бела боја, кол е зелка, имаме деа вајскол, карфиол. Деа броколи, брокола, деа броколи. Тиква, деа курбис, тиква, деа курбис. Печурка, деа пилц, печурка. И уште еден збор од зеленчутите, ди оливе, маслинка, ди оливе. И продолжуваме понатаму. Ди зупе, супа, ди зупе. Ди рипе, ребро, ди рипе. Шунка е ди шинкен, шунка. Ди шинкен. Дас хенхен е печено пиле. Дас хенхен. Деа стек, стек. И шницла на германски е деа шницел, шницла. И тука сме кај месата, да сфлајше месо, веќе еднаш спомнато, имавме посебна лекција и за меса, меѓутоа оваа лекција посветуваме на третата тема од книгата Шрите и тука ќе ги опфатам и видовите на месо. Имаме das Kalbfleisch, телешко, das Kalbfleisch. Das Rindfleisch, говецко, das Rindfleisch. Das Hundfleisch е пилешко месо, das Hundfleisch. Das Schweinfleisch, свинско. Das Schweinfleisch, свинско месо. И од месо имаме das Lammfleisch, јагнешко месо. Das Lammfleisch, јагнешко. И одиме со неколку зборови кои што означуваат овоше. Овоше на германски е das Obst, овоше. И имаме уште еден збор. Освен das Obst, можеме да кажеме и der Frucht, овоше или плодови. Деа фрухт. Јагоди на германски се ди ербере. Ди ербере. Јагоди. Ди кирше цреша. Ди кирше. Ди флауме модра слива. Ди флауме. Ди траубе грузје. Ди траубе. И ди бирне крушка. Ди бирне. И кажа уште неколку збора од овошјето. Ди оранже, портокал. Ди оранже. Ди мандарине, мандарина. Ди мандарине. Кајсија на германски е ди априкозе. Ди априкозе, кајсија. Праска, ди фирзихе. Ди фирзихе, праска. Das kiwi, kiwi. Ови ви се познати зборови, деа лемон, лимон, деа лемон. И ди ананас. Тука што е битно да се запомнат членовите, машки, женски и среден род. Продолжуваме со неколку пијалоци. Ди гетренк, пијалоци, ди гетренк. Деа зафт, сок. Деа кафе, кафе. Деа те, чај. Деа вајн, вино. И имаме дас бија, пиво и ди милх, млеко. Верувам дека овие зборови веќе ви се познати на вас. Спомнавме на почеток дека ова тема е Essen und Trinken, значи јадење и пијалоци. Меѓутоа, гледате тука дека и пијалоци, како пијалоци може да се употребат и да се употреби зборот ди Getränk. Се надавам дека ова лекција ќе ви помогне по-добро да можете да ги запомните и научите зборовите од третата тема од книгата Шрите.
Ви благодарам од срце што ги следите нашите видеа и ви благодарам на поддршката што ја давате. Ќе ви посакам се најдобро, имајте среќни великденски празници, бидејќи оваа лекција така е направена пред великденските празници и се најдобро. Чус!